Као, и здраво си ти ютубери, които са нови от моят канал, днес как си имаме звук и бега тук Марко с мене. Маки, маки, гледайте, не ли сега, имам нещо много битно да ви кажем във влога. Instant Gaming мъка да ми кажа в коментари, дека, ова е първо, ми кажа, дека не му можем нищо. А второ, сега ми се яви, пред малце, ми се яви. Гриче, хайде да изкачам. What? Я мисля, в нещо ке ми рече за дистрък, шо ке му правя. Кажи, Марко, не ли ми се яви? Да. What the fuck, най-разбил, кай си шо преш, ти скачваме овълна. Марки, Марки, айди идеме в опак. Айде в опак, че отидеме. Айде. Айде в опак, че и ке го завършам влога. Ова не знам, влог, че броя 4 е. Сега, намери ми се става влога. Вакво, сега ми се става мене Water Challenge от завчера. Оставихме. За 4 минути. За 5 минути. Ама по-бързо да... Айде да видим, защо може да го сретне. Тоест не, и да го сретнем Instant Gaming. Ай, да е. Ти го има влог. Е, кажвам пост до него. Ой, ако му направим дистракт, не е нищо дека го навредувам. Нищо, тоа е само... Голема шала е тоа. Е, кажувам, голема шала ќе биде тоа. Не ли? Тоа ќе биде шала. Ја не сакам, тој ми е добар другар, да не беше он за Clash Royale, не знам која арена ќе бе. Значи, ова ќе го правиме за заебанци, да би биде вас интересно. Заебе за тоа, иначе ја немам ништо против него. Имам малце што сака да ми прави репорт за, ама... Не знам зашто. Нека го направи своето. Добро, јас имам план. Идеме сега во паркче. Еде, чекайте кола иде. Еве, се вративме. Не знам зашто позирав по грешка. По грешка позирав. Ај се одиме во паркче. Идеме, идеме. Не, бе, не, блядь. Там можем много цинга. Много солнце. Цинга, так. Ну, солнце. Да, там беше мой телефон. Там беше негоят? Да. Да, е, чекайте да ви го покажем колко му е скършен. Гледайте. Видете, колко му е скършен. Кола. Да, му го сгази кола, нещо беше играхме шуто. И ние избегавме, му дававме, не знам, 3 или 6 гола. И, не, 9 му дававме. 9 дававме. И вакво избегавме ние и кога вакво се паркира колата. Я гледам подалеко бе там от паркингот. И гледам нещо... Така нещо прави. И кога гледам Марче плаче. Уикам бе, защо плачеш? Абе, ми го... Не успари. Вака беше. Вулката беше ми каже. Дойдете. Вака Марче и то он со мене избега. И гледайте, тоа е еден Лука. Боле да го за Луле, коса му е мазна и форе со ти труле. Тебе со ти форе труле. И гледайте се. Вакво му кажа дека му ти го сгази кола. И овој како бе ми го сгази кола и спаничи. И си сплоши фон. И кога овој вакво трга, го взима Марче телефон, го гледа. Лом. Знаете како плачеше? Камерата ми е сол. Ама плачеше многу. Ама едва и ми снима. Да, едва и му снима. Добро, сега се разбира дека ќе плаче, брат. Телефон, нов. Се скина от плачење. Па да, скоро нов му беше. Так, глай. Да, глай, да, глай. Да, глай. Is the motherfucker, you got a body, boy. Айде, се. Тука кидеме вака. Ајде градинка. Сега. Тука кидеме. Туа суе скуи. А там венчинята. Пиде. Има тоа. Тој пита ден, чуја пред нас, не мојте покажувајте. Не сакаме со него, да не го снимам. Не уде. Майми не еба. Майми не еба. Оче, четврти влог е. Не знам. Чекай малце. Ова са тебе. Са другарите от школа. Ова е четвърти или пети влог.
доста влогови. И него другаре ми од школа, тоа знае не е пен. Може би тому Јаков пен најде, но може би ние овој го знае. Игра да. Футбол. Бо. Кажи! Кажувам! Не види досаден, тоа сте јас сум посаден. Ајде се додиме да видиме дали е таму. Ајде Јаков! Не требало да не е. Па да. Не е таму. Таму е само Бобо. Се бркат. Што на кој деден? А, зато е много чудно лепто. Ајде, дите мене. Чекайте малце. Бум, се вратих на един машинет из деца. Се тепа. Да, се тепа. И не ги. Не може да е. Малко не се гледа. И не ги от кул. Ай, може да другаре ми от школа Лука. Чекайте. Боле да се зовуле. Тоста, бе. Чекай, бе, може Лука. Ай, може Лука там. Под моя. Добро, денес дима. Ай, дойдете, навака. Я ям такви. Та си тук парците и мисло, дека сме на нормални. Да. Дека си имаме влакшини. И тук ќе предзавршуваме. До овак само и... Доста е 7 минути. Снимање влог. Ајде, дидеме се. Значи, би трябвало денес вечер да биде Water Challenge. Обавно гледате, много интересно. Значи, се става видео моментално. Не, е големо, ќе се стави брзо, можете да го видите. Да, 4 минути. Да, Water Challenge, в дескрипција нема ништо посебно. Е, сега ќе кажем, на место дескрипција, посетете го каналот на да. Маки MCPVP. И ќе му го најдете канал. Пишете долу коментар, што сакате да снимам. Тоа го кажи во првото видео. Да, и сега и во влог број 1. Епа, тоа било тоа за влог. Се надам дека ви се допадна, ставете лайк или дислайк. И... Пише. Мислам дека е доста за овој влог и чао, се гледаме во друг влог. Чао. Чао. Не, се гледаме после во ревју на новата маска. Ај, чао. Ну се заебам, чао.